кога најбогатите луѓе во Македонија ќе плаќаат повеќе данок. Ние во Македонија имаме рамен данок. Дали вие заработувате 3000 денари месечно или 3000 евра месечно или 300.000 евра месечно, вие плаќате 10% отприлика. Тоа е невозможно. Така не може да функционира нашата држава. И Европа сега вели, данокот не смее да биде за корпорациите помалку од 15%. Бидејќи ние сакаме да влеземе во Европа, ние како демократи сме проевропска и вели Европа се. Значи, мора да се прилагодуваме према европските закони. Но, бидејќи сме ние многу, многу сиромашна држава, ние, овие што заработуваат, мала група на луѓе се тие, огромна сума на пари годишно, нет профит, значи тие треба да си ги оданочиме, се разбира, многу повеќе, не да биде 15, значи има скалила како тоа се прави и во зависност како заработуваш, што повеќе заработуваш, повеќе те оданочуваат. Пример, во Америка, најбогатите плаќаат 39,7. Во Шведска, Норвешка, Финска плаќаат и по 60% данок.